Организатор на пастрмалијадата се почестил со 6000 евра, утврди штипската полиција. Станува збор за лице со иницијали А.Џ. на возраст од 25 години, кој без донесување на писмени одлуки од страна на органите на Здружението, незаконски потрошил вкупно 2,7 милиони денари по различни основи. Од нив 396.700 денари или околу 6000 евра присвоил за себе. Еден дел во износ од 259.800 денари ги префрлил на сметка на Здружението, на трансакциски сметки на повеќе физички лица, кои откако ги подигнале, му ги давале на рака на пријавениот, а останатиот дел од 136.900 денари во повеќе наврати ги подигал од сметката на Здружението на име материјални трошоци, без за истите да достави покритие. Поради ова, А.Џ. од денес е со кривична пријава поради постоење основи на сомневање дека сторил кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување. Кривичната пријава за А.Џ. беше повод за писмена реакција на Општина Штип во која се вели: Општина Штип се оградува од случувањето со Здружението на граѓани Пастрмалијада, кое е здружение на граѓани, невладина и непартиска организација и е регистрирана како посебен правен субјект, апсолутно независен од општината. Очекуваме органите на прогонот вистинито и објективно да ги истражат сите наводи и активности од кривичната пријава.